Во извештајниот период, односно од 1 до 15 март, до Општинскиот центар за услуги биле поднесени вкупно 64 барања по разни основи, а во согласност со надлежностите на општината. Од нив 39 биле решени, а другите последени до надлежните општински служби. Најголем број од барањата, скоро половината, 35, се однесуваат за утврдување на точна адреса и најголемиот број се решени. Исто така точна адреса, зголемиот број се должи на тоа што населените места се поднесуваат барања за утврдување на точна адреса и истите се решаваат. Потрошувачката на гориво во рамките на возниот парк на општината. Добре, имаше помалку потрошувачка. Во споредба со претходниот. Пак е помалку преглед. Само први до 14 е пак помалку пукнуват. Добре. Помнят, до 15 март 2015 година беше свикана и одржана една седница на Советот на општина Вергелија, и тоа на 13 март 2015 година. На истата седница беа предложени 37 акти, од кои 15 предложени акти од страна на градоначалникот и 22 предложени акти од страна на други овластени предлагачи. На оваа седница беа усвоени сите 37 точки. Претходно беа одржани 5 седници на надлежни комисии, на кои што беа разгледани сите 37 акти и беа направени 5 записници, односно извештаи од работата. Во истиот период имаше издадено 8 акти од страна на градоначалникот, за кои што нема најавени жалби. Од одделението за човечки ресурси беа изготвени и донесени исто така 8 акти, за кои 5 акти од кои што на кои не беше изјавена жалба. Во Општинскиот центар за услуги ме извести дека беа изготвени 126 уверенија, од кои 122 уверенија за данок на имот на физички лица и 4 уверенија за платена комунална такса за правни лица. Во овој период нема поднесено преставки и претходните инициативи се во тек. Во одделението за комунални работи и локовна патишка во извештајниот период изготвени се 3 договори за уредување на градушно земјиште, на доместикот е платено од страна на едно лице. Во постапка за плаќање се 3 предмети. Изготвени се 3 пресноски за утврдување на доместикот за правен статус на бесправно градени објекти. 23 предмети се во постапка на плаќање. Доставена е една согласност за потврдување на бесправен објект на земјоделско земјиште, платено на доместикот и завршено предметот. Изготвени се 2 одобренија за користење на јавна површина за поставување на градежен материјал. Изготвени се 6 одобренија за користење на пределуван и објект и доставени се 4 барања за поставување на тезги на јавна површина. 3 се одобрени и една во постапка на решавање. Од јавното осветлување нема интервенции во овој период. Дали повторно е пратено до Бюро за јавни набавки? До Совет за јавни набавки за мислење? Се следува спецификациите вчера ми те мислење дека се Во одделението за урбанизам вертикалната сообраќајна сигнализација во овој период извршени се 5 интервенции и оставен еден нов знак. Во одделението за урбанизам во период од 1 до 15 март доставени се 44 барања за извод од урбанистички план и исто толку се решени. Јас се барање имат направени или? Има и физички лица. 2 нови барања за одобрение за градење, едно е решено и 3 се во постапка на решавање. Од урбана опрема 8 барања се во постапка. Доставени се 3 нови барања за елаборат за заштита на животна средина. 3 се решени и 3 се во постапка на решавање.
За измена во текст на градба има две нови барања, истите се во постапка на решавање. Околу легализацијата на бесправно изградени објекти на градежно земјиште донесени се три решенија, а 2130 барања се во постапка. Од барањата за легализација на бесправно изградени објекти на земјоделско земјиште, едно барање е решено, 121 се во постапка на решавање. Со урбанистичките планови, како и претходниот пат, 24 плана, детално урбанистички плани се во постапка на изработка и донесување, 5 урбанистички план за село, 4 за урбанистички план во населено место. Има една нова иницијатива за изработка на таков план и 4 локални урбанистички плански документации се во постапка. За отоѓување на градежно земјиште во овој период, за овој период имаше објавено едно градежна парцела, немаше понудувач, листата не е отоѓена, додека 6 постапки се 6 постапка на решавање. Со непосредна погодба има две барања кои што се во постапка и едно за оформување исто со непосредна спогодба. Дали е разрешено грешка ставена за ЗОР? Не. Управо за приходи трябваше да иде на забрана. Први за приходи добиваме известување дека не е од страната, и си стоја, се уште е правосилно. Не треба да ни известни дека не е од страната, него да покренеме за да е од страна, затоа што земјиштето на Република Македонија не може да биде предмет на забрана на земјиште кое што не е во парцелата на ЗОР. Но по катастарска се водат, меѓутоа странката барателот си има своја иницијатива. Беше на свести дека се има некој начин на кој што може да се иземе тоа бач. Ора има за да се ослободи земјиште. Има можност да се надмени. Продавач треба баре да земе земјиште. Да, но земјиштето не е наше, ние само водна постапка, значи ние само постапките си. И 80% од парите треба да бидат во општината. Значи да ја покренеме работата што треба и ние да завршиме, и тоа што треба да допълним нуждите. Јасно. Добро, следа. Комуналната инспекција донесени се 3 записници, две барања за поведување на 2 прекушавски постапки и еден запишок за закривање на постапката. Од страна на овладениот инспектор за патна сигурност и патишта донесени се 5 записници и 5 решенија. На инспекторот, овластениот инспектор за животна средина, донесени се 3 записника по Закон за управление за отпад и Закон за животна средина, исто така и 3 решенија и една жалба. Од страна на градежниот инспектор донесени се 4 записници за констатации и 4 решенија за шифрирање на објекти. И од страна на овластениот инспектор за домовина донесени се 2 записника, едно решение и една жалба. Во извичниот период од 1 до 15.3 територијалната пожарна единица има излезно сепкипно на 3 интервенции. Тики нешто да не само Рецо да смена. Така е смена. Да. Сепкипно има излезено 3 интервенции, од кои на отворето 8 планирано има на објекти на оджепна колективна зграда на улица Сава Михаилов и оджепна колективна зграда на улица Маша Тито, Луганци. На техничка интервенција вадење на вода од подрум на Волина Делковски, кои се интервенциите, извршење на неделни прегледи редовно на ПП возовите опремата, до крна на 180 месец,
Сервисирани са 29 ПП апарати от страна на властен сервис и потребни при интервенция. От возил ФАП-13 трябва да се сервисира системата за управление. Се отговори от това трябва потребителя на излезеност от танкирането по резерварите. Данъчните, само секунда. Да го слушаме. Не може да кажа. На що се отнесе от него тия 105? Тие са предметите кои ще се за продажба и оставинските решения от 2014 година и 2015, бидејќи се спремат новите решения за данък на имот до наредниот петок. 15 нови решения за данък на промет на недвижности и права, вкупен износ од 7.734 денари, за данък на наследство и подарок 14 нови решения, за користене на простор, пределниот простор 3 нови решения, вкупен износ од 10.220. Наплатата на данъкот на имот за во споредба со истиот период лани е поголема 2.935.096 денари. За данък на промет на недвижности и права е помала 3.280.458 денари. За наследство и подарок е поголема 142.671 денар. За изстъпнување на фирма, односно назив на делна просторија е 2.347.263 денари, што е поголема во истиот период лани, бидејќи сега беа решенијата за присилна наплата. За користене на простор, пределниот простор е 238.330 денари, за истакнување на реклами, објави и огласи 1.600 денари. Јавните населени места се одбива редовно. Во делот на собирање смет имаме зголемување во сите категории, освен кај одредени делови во стопанството. Генерално, кај домакинството имаме зголемување од 7,8%, кај правните лица од 7,7%. Во делот на потрошеното гориво имаме, да кажемо, зголемување, меѓутоа тоа доаѓа од периодот на танкирање на гориво. Имено горивото што е танкирано на 13.3. во изминатиот период, ќе се троши во втората декада од месец април. Само една секунда, ако може да врати. МРТЗ 652 ВК беше во дефект во периодот од февруари месец, што нема танкирано воопшто гориво, после 293 се појавува. Да. Главно тука ви е разликата. Најголема. Тука меѓутоа И ФАПот. И ФАПот, да, меѓутоа има влијание тоа што танкираме ние во петокот. Така да танкира на 13, ќе се троши во втората декада од месецот. Тука е шематски приказ. Кај пазар, во делот на наплатена пазаришна такса имаме мало намалување од 3%, а кај наплатени резервации имаме зголемување од 42% во зависност од До кога се резервациите? Да. Мола? Резервациите до кога се? До трети месец сега. За кој период резервират, ме интересира? Сега во трети они оплаќаат резервација, месечно резервација? Да, месечно. Това на тебе. Месечно. Паркови зеленило, кастрени гранки, гробиште во Семоналец, со други активности, поправка на плочки на тротуари на улица Маршал Тито од библиотека до железничка станица, исто така и дел од градскиот плоштад кај југо, садени трева на жардинери пред Стопанска банка, собирање песок во село Неговци и чистени паркови, други активности во град Комуналец, одгледување на расет, постоечки. Превенции на дефекти на водоводни приклучици кај корисниците. Интервенирано е вкупно на 7 дефекти на улични водоводни линии
и на 9 дефекти на канализационна мрежа улична. Во овој период замените се вкупно 4 неисправни водомери со нови водомери за отчитување на потрошувачката, направени се 2 нови водоводни приклучоци и 5 нови канализационни приклучоци на канализационната мрежа. Издадени се една нова согласност за водоводен приклучок и една согласност за канализационен приклучок. Издадени се вкупно 4 други мислења и акти. Извршена е поправка на 8 водомери и извршени се 8 други активности на техничка служба, се мисли на хлорирањето и проверка на системите за хлорирање во населените места. Во овој период, во делот на градежните активности, извршено е поставување на бекачови на оштетени делови од улици, тоа на улица 7 ноември и на мостот пред индустријската зона Блокотехна. Замените се капаци на ревизионни шахти вкупно 4 на број на улицата Корина Делбовски. На улицата 7 ноември извршена е санација на капаците на атмосферската канализација кои тропаа и праве голема галама. Со прстен ги санирате? Не поставуваме Гумици? гуми, црево вагресно, со што намали потполно бучавата, доколку тие со тек на време се изабат и почнат да се стават нови тие вагресни црева. Важното решение. Да, няма се никаква бучаване на тие шахти. И поставени се капаци, значи нови бетонски капаци на столбовите на градските гробишта, што се врегуваат. Потрошувачката ми горе, овој кажа третно на нула, зависност од времето на танкера. Комерцијално-нападниот сектор во периодот од 1 до 15 март, фактурирано за месец февруари спрема физички лица е 4.029.206 денари или намалување од 7,6%, во истиот период наплатено 1.743.011 денари или намалено 25,7%. Вториот дел од март ки се зголеми ли тоа? Касневме малку со сметките заради корекциите со фактурирањето. За тоа малку покасно почнаме со тоа. Аки се зголеми во вториот. Во истиот период, спрема таа месеца, вкупно фактурирано имаме 2.374 денари или намалување од 9,2%, наплатено 1.017.002 денари или 25,6% намалување.